Драги мои, денеска вечерва имаме особена чест и ми е посебно драго и мило што ќе ни биде гостинка една од најбавите наши, слободно можам да кажам, водителки, екстравагантната Јелена Спастики. Како си, Јелена? Така е, ти благодарам многу за поканата и драго ми што сум твоја гостинка. Малку поинтересно сега од другава страна, нели, не како водител, туку како гостин. Се надевам дека ќе ти биде интересно и целта е нови подкаст луѓето да те запознат во едно поинакво светло тоа што те знаат попривратно, така да кажам, докај што може да се оди нормално. Така е, ти благодарам уште еднаш и веќе ми е интересно, уште кога дојдов, кога видов дека чуваш повеќе животни, јас сум љубител на тоа, сакам многу животни, така? Баш ми е интересно уште од самиот старт. Мило ми е. Арата ќе ни помага до некој време, додека не се здосади, ќе биде како ко водите. А мачарот? И мачарот ќе го гадиш ти. Добро, да не го заборавиме, да не го запоставиме. Така е, така е. Да почнеме од почеток. Кажи ни, всушност, која е Јелена, од каде потекнуваш, какво дете беше? Да, јас потекнувам, имам српско потекло и црногорско, но родена сум во Белград. Таму живеевме неколку години со моите родители, бидејќи татко ми од Белград, мајка ми инаку од Скопје, Скопјанка, но по нејзините родители исто така Србинка. Знаеме во тоа време војни лица, родители, па добивале ваму служба, таму служба низ Југославија и на крај останала во Скопје. И така некој време живеевме во Белград, нели, откаде што е татко ми, подоцна се префрликме во Скопје и тука останавме, скопна околности, тука останавме. Така што растена сум и со македонскиот и со српскиот јазик некако од мала. Так, супер. И да, двојазично уште од мали нозе. Во градинка одев тука во Скопје, значи основно училиште, средно училиште, факултет, се завршив тука во Скопје. Тука си останав и тука сум за сега, па ќе видиме понатака. Пред да продолжиме, би сакал нашите гледачи да ги почестам со некои интересни факти за овој Ара Папагал. Ајди, мене ми интересира. Сино жолтата Ара, така? Пошто е, да спомнам дека постојат 19 подвидови на Ара Папагал, кој на жалост има и од кој има и изумрен. Арата, да, има неколку кои се изумрени веќе. Тоа е заради тоа што има многу несовесни луѓе што ги убиваат и ги крадат. Арата папагалот е најголемиот папагал во светот, тоест црвената ара е што расте до 90 сантима. Арата потекнува од Бразил, Боливија, Америка, Венецуела, Панама, Парагвај. И арите се птици кои живеат во дождовните шуми во Централна Америка, најчесто. А таму ги крадат, таму ги убиваат? Таму. Да, и за продажба, заради тоа што има добра цена. Стварно? Арите се животни кои имаат многу пискав и продорен глас. Како што преска можевме да приметиме. Арите живеат во групи до 30 единки. И секој утро сабале, претежно живеат во карпите, секој утро сабале летаат и одат да си ја барат својата храна. Јадат, како што може да видиме, семки, јадат овошје, зеленчук, јадат плодови. И интересно е што кога се враќаат на кај своите гнезда, во близина која кај наат река, тука има и глина, и они одат и грицкаат глина. Тоа било заради тоа, они да си ги исчистат отровите, фактички детоксикација на својот организам од работите што ги јадели. Тие си интересни факти што сакам да ги спомнам за Ара. А колку време чуваш Ари, колку време? Ара не, Ара чувам неколку месеци, неколку со кога сум, знаеш, десетина години. Но со Арата сум нов, ама знам доста работи. Браво. Што со птиците, птицата ме привлекува некако. Се обучуваш за секое животно што го... што го имам. Да, што го чуваш. Да. Браво. Така треба, посветен си. Се надевам. Дали од секој знаеш дека сакаш да бидеш водителка? Па, мислам дека не знаев од секогаш, затоа што тука се мислев некако и помеѓу глумата, нели, како што напоменав тоа дека ми беше прва љубов.
Но имав желба, да, имав желба да бидам пред камера со луѓе кои што се занимаваат со оваа професија, дали се тоа нели сниматели, режисери, монтажери, некако таму се чувствував своја, дури кога сум снимала реклама, кога сум снимала спот некој. На ми ги крадеш на... прашањата, колку реклами. Да, па добро, ќе дојдем и до тоа. Но некако на тие места за снимање сум се чувствувала убаво и своја, не ми било напорно да снимам. Иако, знаеме, многу снимања знаат да траат и долго, и со сати, со денови, знае и навечер да се снима. Значи, знаеме со нешто што сме снимале, например, да завршиме во 4, во 5 сабајле. Онака сите сакаат дома да си одат, веќе име... Значи, еве да кажем и другата слика, да не ми се гледа. Да чите дека е многу лесно да, да си водител или да се снима, ајде, да, тоа, да така кажеш ти нешто. Да, дали е така е, ама дали тоа е... треба со саат и така не е баш така. Без разлика и некоја најкратка реклама или спот што ние го гледаме на од телевизија, од неколку да секунди ете или така, пола минута да речеме, ајде да не се само секунди во прашање. Да. Тоа може да се снима и по цел ден, и по два дена. Точно. Или ако е музички спот, например, во прашање, музички спот, исто. Бето. Вака ќе го видиме дека нели, изгледа сето тоа скоцкано, убаво, сите весели насмејани, а во позадина може да трае многу долго и да биде и макотрпно и точно, тешко сето тоа да се организира и да се сними и да изгледа така како што изгледа. Затоа мислам подготовките во позадина, тоа што се случува, што не секој го гледа е многу потешко и... по-захтевно. Точно, точно. Ара, малку ми е закачка мене. Деконцентрира, да. Кажи ми... А, јаде и суво оше сега, да? Јаде, да, да, да. За жал, луѓето се сега во некоја апатија, некоја рамнодушност, веќе немаме ни... Да, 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 тоа е најлошо. Едно општество кој ќе дое до рамнодушност. Друго е кога имаш ти желба за бунт, желба тош, за промена, лут си, да, нели, бунтовен, нервозен, одвнатре имаш некој порив, некој гнев. Тош. Барем имаш желба за промена. А сега кога немаш ни гнев, кога не сакаш ни да се бунтуваш, кога немаш ни порив за промена, кога ти е се едно, односно рамна линија, е тука веќе сме го достигнале дното. Кога едно општество ти е во апатија и толку, рамнодушни сме и навикнати на лошо. Тоа е најлошото кога ќе се навикнеш на лошо и кога и нешто добро да се случи, ти си изненаден ако се случи после нешто добро. Да, после ти е чудно. Нешто што треба да е нормално всушност, што така ние не можеме да го доживееме, да го опипаме. Така е. Бидејќи се дружиме уште нели со некои што се новинари така од факултет, се сетив на Матеа Петровски, кој што работи сега на Алфа телевизија репортер, уште и ден денес ми другар. И првите денови кога бевме запишани на новинарство и бевме на некој список ставани нели студенти по просеко од средно училиште. Така. И негде јас веројатно бев на врвот на листата по просекот средно, бидејќи таму имав сите петки, секогаш сакав да учам, бев одлично, но не бев во балица, имав време и за дружење и за браво, шетање. Секогаш бев некако и да излегувам, но и да учам. Не бев затворена, да речеме, само со книгите. И Матеа гледа просек мој и вика: "Која е оваа?" Вика: "Јелена тука, што не се запишала на медицина со овој просек? Што бара тука на новинарство?" А јас го слушам моментот позади него, бидејќи стоев позади него, он не знаеше дека сум јас. Се сврта на кај мене, јас вака го буцнав, викам: "Здраво Матеа", викам: "Јас сум Јелена", и он цел таков збунет ме гледа и се смее. Викам: "Ајде, ајде", викам, новинарството ми е љубов, знаеш, желба и секако си се пронаѓам во ова. Не мора сите што се со добар просек да одат на медицина, мислам. Дали се каеш, например, денеска, дали би сакала, например, од оваа гледна точка нешто друго да би запишала во тоа време или не се каеш ти убаво што си новинар ти? Не сакам, ти не сакам, да. Не велам дека новинарството е сјајно или дека нема и негативни страни тука во државава, дека се цвета, не може да се лажеме нели по тоа прашање, но не се ка, не ми е жал, бидејќи во тој момент сум мислела дека тоа е исправно и тоа е добро и тоа ми се допаѓало. Мене и сега ми се допаѓа како професија и теоретски, јас секогаш си ја замислував како една многу благородна професија, каде што треба да ја кажеш вистината, каде што треба да си објективен, каде што независен, не треба независен, да, значи не да застапуваш секакви страни. Денес една страна или партија што и да е, така, утре друга, па трета некоја опција ако дојде движење, па со нив да се прешалташ или ориентираш кон нив, не. Мислам дека треба да останат си свои и доследни новинарите, да ја кажуваат вистината, а ако не можат, онда може би не треба да се занимаваат со таа професија. Не е може би за секого таа професија.
Дефинитивно не. Дали си склонна да сключваш нови приятелства или си лик, или си тип от тип на луѓе, што до сега тие што му се приятели му се вистински и толкова? Јас, например, имам неколку мине, но се тоа вистински луѓе. Па да, имам пријатели, не дека не и доста луѓе познавам, но не секој ми е близок и вистински другар, нели, другарка. Е, сега имам некои кои што навистина ми се од детството, да речам цел живот со мене, дали е тоа од средно училиште, од факултет, од детството. Сакам да кажам, дали се тоа многу другари, многу пријатели, или имаш мал круг онака вистински? Мал круг се вистински, да. Да, да, да. Затоа велам, познавам многу луѓе, но не може секој да се нарече вистински пријател и вистински другар. Малкумина се тие кои што се вистински, искрени, близки. Некој може да му се довериш. Така, да се довериш, да ти помогне, да ти биде и во добро и во лошо со тебе. Тие се малкумина. Тие навистина се бројат на прсти. Не може да бидат многу. Може би порано кога сме биле деца и кога сме имале големи друштва, па сме менувале друштва. Така, ама тоа мислам и дека е нормално. Дека не може секој да ти биде подеднакво близок и вистински пријател. Не ти е секој. Мораш да разграничиш, нели, едно е познаник, друго да, е да, најдобар другар, трето е, нели, кум, староствата кои имаш, сега тие ти се веројатно уште поблиски. Да, да, да. Така што има разлика од близок и најблизок и некој подалечен, но отворена сум во смисла да случувам нови пријателства, ако од некоја колешка, ете колега, да речеме, што сега сум ги запознала, зошто да не би бидат тие пријатели за цел живот? Или ете ке се преселам, например, на некое ново место, ако запознам некоја соседка, соседин или комши, зошто да може би тие не ми станат пријатели за цел живот, не се знае. Точно, може би точно, баш тие ке ми се најдат и ке ми бидат близки. Отколку некој што ги знаеш подолго време. Така што отворена сум, не дека не верувам и ставам некоја граница, е сега нема нови пријатели. Дали, кој е твоето мислење околу тоа едно дете да расте со домашен миленик? Дали е тоа добро? Дали си тип на луѓе што мисля дека додека детето мало не треба, има влакна, да не лапне, да не готне, да не болва некоја вона? Или си тип на луѓе што мисли дека е сосема во ред да расте дете со домашен миленик и имунолошкиот систем да му се зајакне? Што мислиш ти околу се ово? Па сметам дека е убаво и здраво е да растат едни со други, доколку нели тие животни се безбедни. Бидејќи јас ете колку и да сакам мачки, мачките знаеме дека знаат да се некогаш непредвидливи или во некоја самоотбрана. Може дали да гребнат, да гризнат, и сега не знам колку е за било кое дете, односно за било која возраст, добро да растат со мачка или со куче. Има и некои од малите раси кои што знаеле да нападнат дете. Дали е тоа од некој страх, бидејќи децата дур се мали, знаеме дека и тие се непредвидливи, знаат да ги фатат, дали за опаш, за уво, за глава, за крсно, да ги потегнат појако, и може би тоа кај животното да предизвика страх и тие да изреагираат во моментот, дали да гризат, да гребат, сега зависи нели што е, куче или маче, но во принцип мислам дека во глобала здраво е да се расте со животни. Јас исто како љубител на животни од мали нозе, кога сум идела на село, на пример летно време, сум сакала и во штала да влезам, и со свини, со крави, со кози, и на пасање да одам заедно со овчарите, нели, со останатите стопани, да кажам, што чувале животни. Воопшто не ми било ниту непријатно, ниту гадно, иако знаеме дека некогаш и може непријатно да мириса кога ќе се влезе таму. Сега. Но не сум имала таков проблем, затоа што љубовта кон животните преовладувала и сум сакала и да ги погалам и да ги хранам. Имам слики исто дома кај што ги држам за рогови, ги гушкам кравите или ги молзам, например, се сеќава ме учила таму да ги молзам кравите. Па, ако добро се сеќавам, сега не знам тоа одамно беше, ама... Јас седнаш у живот, може би пробав, би можела, ако... Многу тешко ми е. Тешко е, тешко, тешко е, не е како што изгледа. Не е како што изгледа воопшто. Треба цела техника некоја, не е баш... Да, вака изгледа дека е лесно, но кога ќе почнеш, сваќаш дека не е така како беше, што ти мислиш. Како беше, пушташ, не, да, не беше лесно. Имаше, не беше лесно, ама... Ете, тие искуства некако што ги паметам со животни, навистина ми беа убави, интересни. Па држам кокошки, се сеќавам, држам, не знам, патки, мисирки, гуски, што се чуваа таму. Знам дека не ми било воопшто страф од ниедно животно тогаш. Не сум размислувала воопшто во насока дека не треба да им придам, или ниту пак моите или близките баби, дедовци, никој не ми набивал страф од нив. Така и треба, така е. Например, моата ќерка. Да.
растеше со мачки, со кучки и можам да, мислам, морам да заклучам од мојот случај и од други вака што сум правил мовет, е тоа дека буквално мојата ќерка што не им правеш, ги кубеше, ги корнеше. Ја да земам да кубам мачорот мој на пример, ќе ме направи партали. Да. Не се ја трпеше. Тоа е нешто чудо, знаеше дека е мала. Елена, ако не се лажам, твојот прв проект беше вчерашни новости или не? Па пред тоа, пред вчерашни новости, ако мислиш на телевизиски ангажмани, работев и на временска, да, ТВ проект, бев и на временска прогноза. Како помала, тоа беше средно училиште, значи 2010-11 година. Знаеш. Да. На канал 5 водев метео, временска прогноза. Бев мала, мислам, вака кога ќе слушнеш средно училиште 17-18 години, па тогаш изгледа за постара и некако ми верува луѓето, нели, кога се појавуваш и нешто презентираш, треба да ти веруваат луѓето, да не личиш на некое дете што не знае што сака и што прави во животот. Некако, веројатно, бев тогаш... Позрела за своите години па, си била, да, сигурно? Да, сум изгледала така и бев на аудиција. И тогаш имаше аудиција, да. Бира водителки за временска прогноза и ме избра мене и уште една девојка од модно студио, бидејќи тогаш не што се занимавав со мода, но на аудицијата, освен како изгледавме, тие сакаат да видат и како говориме. Да, и тогаш зборувавме, говоревме, да, дикција, па ајде прочитај ова, ајде прочитај, погледни ваму, погледни таму, да, гестикулации и се, и всушност ја поминав аудицијата. Браво. Добро, но најмногу луѓето те препознават по вчерашни новости. Да, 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 дефинитивно како ТВ проект. Почетоците ти ги сметат од тогаш, иако еве ти си почнал многу порано. Кажи ни како настана соработката со вчерашни новости? Епа, повторно имаше аудиција. Да, преку социјалните мрежи објавија повик. Си ми ја земала мојата улога. Ја да знаев, ако сузем не зна. Ето, како водител да бидеш си сакал? Било што таму, нешто да се мотам, како Арчи, например. Да, Арчи сега Арчи ме подсети. Арчи ми е на мене многу другар, поздрав до него. Стварно? Да. Да, а инаку знаеш чив сине? Знам и он ми исто така многу, многу добро друг. Ето, на пејачот Арчи, затоа и он го на наследи. Така. Тој прегар поздрави од мене тогаш, што Арчи, сте Арчи, пејачот е моментално во Дубровник, ќе дојде за 10 дена и ќе ни вере гостин. Се слушнаме пред некој ден. Едва ја чекам. Едва а со син му исто се слушнаме пред некој ден. Добро, тогаш кога ќе биде тука во Македонија, ќе преговарам и ке мене да гостува. Секако. Видејќи долго време го нема видено јавността, да, Арчи. Да. Да, инаку вчерашни новости организира аудиција, јас се пријавив на таа аудиција и така дојдов до таа улога на водител така, таму. Така почнало се. Да. Каде беше аудицијата? Во тогашните нивни канцеларии во Тафталиџа, така тој реон беше. Така. Да, таму беа аудициите, им требаше нова водителка, водител имаа тие тогаш. Предходниот Петар беше тогаш водител, требаше со него да водам, но во меѓувреме се сменија работите, Петар замина, дојде Александар Алексовски со кој што воде всушност. Аха. Јас. И некако наеднаш се сменија и водител и водителка. Јас дојдов како водителка, како е нов лик, нели, освежување до тогаш. Така. Заедно со водителот бевме како нов пар, освежување на проектот. Тоа се случи 2017, 18 и до 19 година бев таму во вчерашни новости. Дали мислиш дека тој проект ќе отвори вратите кон медиумскиот свет? Дали нешто се промени во тој дел? Кога си го прашен ти? Па мислам дека да, бидејќи кога ме побара дали да водам магазин во Сител, го спомна вчерашни како проектот кој што ме знаат. Така што верувам дека и текако играл улога, значало, да. За жал, нели, тој проект веќе не постои, неколку години траеше, но сепак... Тешко сфатлив беше меѓу народот, имаше некој посебен хумор, не беше... Па да, имаше посебен хумор, сега некој го сака тој хумор, некој не го сака, да, некој да, го да. Сваќа, некој не можеш на крајот од денот на секој да му замериш, се допаднеш, и, да, точно. Или пак да му замериш, секој проект има своја публика. Така е. Секоја телевизија, секој радио, секој медиум или интернет портали... Ај, никој никогаш не може да те сака, некој ќе те сака, некој нема да даде. Да, не може, секој, но тоа секак, е природно. Мислам дека беше единствен проект во Македонија, тој калибар. Ден денес мене ме препознаваат по тој проект и ми кажуваат колку им недостасува во етерот. И да не биле они секогаш согласни со
хуморот или да им се допаѓале сите скетчеви или да им се допаѓале сите вести, или сепак сите го велат истото дека таков проект нема, дека немало, не, не. Дека Кога било беше тешко да се спрема тоа, пошто ти си бил од внатре, знаеш. Да. Јас учествувам, да. На кој начин се спрема, мислам, сите тие скетчеви? Така, учествував и во организацијата, некогаш и јас ги пишував најавите, оние реплики, да, ги организирав, да речеме, глумците што доаѓа, скетчевите кога се снима. Бев ваш дел и од организацијата, така што можев да видам, нели, колку е лесно, тешко. Не е лесна таа професија, таа работа, не е за секого, треба некој да е креативен за тој процес, дали е сценарист, дали е режисер, дали е водител, глумец, што и да е, треба креативност, во секој случај треба доза на хумор, некој што нема доза на хумор или што не е духовит, не верувам дека таму би се снашол, да. Или не верувам дека тоа би го презентирал добро, бидејќи при самата презентација ние користавме некогаш хумор или наши интерни шеги, засмејувања, некои имитации, мислам, и ние бевме дел од процесот, импровизиравме исто така, значи внесувавме, така, да, импровизиравме, внесувавме и нешто свое, не беше само сценарио кое што е напишано, туку имавме слобода да внесеме и нешто свое, секако во граници на некоја нормала, доколку тоа му се допаѓа и на режисерот. Екипата голема беше на вчерашни ноќ? Голема, да. Много, много голема, да. Да. Едно време имавте соработка со Васко, со Тошо Малена. Да, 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 кога се врати од Австралија. Он... Дека како дел од вчерашни, кога тој се врати, некако и на луѓето повеќе им се допадна, што плюс еден член од К-15, пак порано, да, беше дел, и знам дека многу го коментира тој момент што ето тој се вратил, бидејќи тој знам се вратил од Австралија, па остана тука, да, едно, да, едно време имаше прашања, нели, од сите и коментари дали тој ќе се враќа во Австралија, дали е тука само за да сними нешто па да се врати, но сепак ете решил да остане. Короната си го направи своето и, да. И така видно, да. Дали готвиш? Готвам, да, заедно со сопругот, може би сопругот повеќе од мене да готви. Сварно? Да, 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 да. Браво, тоа е повеќе по подготвување, да речеме, на месо, на риба, на тие некои работи. Јас сум повеќе по оние, да кажам, манджи, готвени јадења, традиционални. Омилено јадење? Омилено. Кај ова? Да. Вака, сакам многу, например, од Благо, бидејќи сум љубител на Благо, сакам палачинки. Сакам паста, тестенини со нешто, да речеме дали е тоа со месо, со некој зеленчук, со некои зачини, со хопла, така. Сакаме и двајцата, јас и сопругот, да подготвуваме паста. Во принцип сакам, да, и готвени јадења, сакам и ориз, сакам и спанак, сакам и грашок, мислам, љубител сум и на такви јадења, но секако си дозволувам да јадам и брза храна, да јадам и пица, и помфрит, мислам, тоа е она што исто така го сакам, не преферирам тоа често да го јадам, но зошто да не, да се почестам и со пица, и со тост, и со помфрит, некако душата кога ти сака, не можеш секогаш така најздраво да се храниш. Така е. Да се префрлиме малце на твојата кариера. Колко е тешко или лесно да договориш гостин? Дали некојаш, например, ти се случило 5 за 12 да ти откаже гостин, да ти каже јас не идам, а ти да го чекаш? Да... Се случило. Јас, например, сум бил гостин во една телевизија каде што гостинот откажа, па одма дојде друг среќа што се јави водителката, беше хаос, да. Дојде и не се примети тоа. Да, дали, да, да, се случило. Тоа се сепак стресови, тоа не е... Да. Тоа се стресови што може би публиката не ги знае, не ги гледа, но како професионален новинар тоа мораш да го скриеш пред камера, затоа што никого не го интересира. Умешност е тоа, така? Па да, умешност, а јас го сваќам тоа како одговорност пред публиката. Затоа што сега јас ако земам да се жалам какви стресови сум имала предходно или пред камерите да им кажувам, онда пропадна емисијата. Јас треба да се осврнам на новиот гостин што ми дошол и да го испочитувам него. Јас можам да кажам дека предходниот не дошол затоа што на телевизија оди и промо најава за секој гостин. И во етер кога оди најава, а публиката ќе види друг гостин, ќе се зачуди, нели, природно, и чека сега, нели, требаше друг да им гостува. Можеш да се спреми за толку кратко време за другиот гостин. Да, толку време ти треба да се. Се случувало буквално истото со Бајле, да ми откаже гостин. Значи, мене ми од 10 емисијата се случило истото со Бајле, на кај 8-9 мене да ми откаже гостин. И знаеле, да речеме, да дојдат да ми... Повеќе гостини ти си има тоа случајно или
Редко, среќа, редко е, редко е. Знаело да откажат и ден два пред гостување, но ден два пред гостување и некако, не дека не е стрес за да најдеш ти друг. Затоа што не можеш. Да така е, не можеш во било која доба од денот да му звониш на некој, мислам, не е ни културно, не е ни тешко е да најдеш било кој, не сега е да било кој да викнеш, нели? Не може секој нормално, само тој се трудиш да биде, да, се трудиш да биде и актуелен гостинот, okay. Интересен и да биде јавна личност и да има професија што, да. Нели? Што интересен сам. Па да, јавна професија да кажеме, бидејќи таква е мојата емисија. Главно, да. Викаме јавни личности. Е, сега кога се случува тоа или улетува во 5 до 12 некој друг гости на кому се јавиме и прифати, што е ретко да прифати некој толку брзо, или пак исто ни гостувале, се случувало и колеги новинари да ми бидат соговорници, затоа што на крајот од денот и тие се интересни да ги видиш од другата страна каков е нивниот живот, приватноста, какви интереси имаат. Да, надвор од работата и професијата. Така што и тие се супер за соговорници. Да, да. И многу добре разбираат работата на викање гости и откажување, кога гостин ќе ти откаже и кога си кнап. Само кажам, тешко ти е да се спремиш кога ќе ти откаже така 5 за 12, да кажам, или, или ти е лесно го познаш. Стресно. Знае да биде стресно, а не толку тешко во смисла да смислиш прашања. Ке смислиш прашања. Ке ти дојде, ке ти дојде инспирација, ке седнеш да пишуваш, ке ти дојде самото. Веќе кога си навикнат на таа работа, кога работиш долго време и кога го познаваш човекот. Да, нормално, не можеш, да, можеш да се подготвиш за тој што ти е соговорник, не можеш да му поставиш прашање што врска нема ниту со неговата професија, ниту со неговата приватност или што и да е. Мене многу гости, например, кои што доаѓале, ми кажувале колку се изненадени дека јас сум подготвена. Колку се изненадени од професионалноста дека јас знам нешто за нив. А јас пак се чудам од тој, да речеме, комплимент што ми го дават. Јас него не сметам за комплимент. Да, би требало да е нормално, ти ми викаш, ама не е нормално. Вика, во многу други, кога одиме телевизии, радио, емисии, да, да, што и да е, дека новинарите не знаат дека јас сум тој и тој или таа и таа. Како да не знаат со кого прават муабет, како да не прочитале ништо за мене, ме прашуваат нешто на што јас не можам да им одговорам бидејќи нема врска со мене, со мојот живот. Мене тоа, например, ми е странно, чудно. Затоа што твојата работа е да се подготвиш за нешто. Твојата работа е да бидеш спремен да и со прашања и да си подкован со некакво знаење за тој човек кој што ти дошол на гост и да го испочитуваш на крајот од денот. Така е. Добро, јас не можам, например, во мојот случај да кажам дека е тоа така. До сега биле новинарите што ме викнале спремни. Така е, не за сите таман работа. Така е. Да. Еднаш кај имав една случка, можам и да спомнам, гостов во Сито. Добро. Димитар ми беше, така се каше, да, Димитар. Снимавме на кејот на Вардар, да, снимавме на кејот на Вардар и имаше зборија за штрковите. Ме праша, сакаш ли да ни гостуваш, викам, како не, секако. Ама за штркови, викам, за штркови ја знам, ама не сум толку стручен, колку што сум стручен за соколарството. Добро, да. И добро, вика, ако не те викнам тебе, кој за птиците, вика, ти си добро. Се помина супер, но првото прашање беше многу интересно. Вика, кажи ни, зашто оваа година штрковите дојдоа порано? И сега, јас никогаш во животот немам прашано новинар, кажи ми ги прашањата, исто како што е, например, денеска дојде ти, нема ни прашање, која прво прашање, која второ, ништо. Да, да, да. Така и треба. Зашто оваа година штрковите дојдоа порано? Ја викам, како? Зошто дојдоа порано? И сега 10, 9, 8, 7, јас викам сега, зошто дојдоа порано? Зошто дојдоа? И знаеш, малку непријатно прашање. Мислима случајно тоа, но се извадив, бидејќи имам некој искусство. И што кажа за зошто би дошло порано? Па, реков дека дојдоа порано, дека тоа е навидум така. Аха. Тие се неколку штркови кои се скриле во шталите, во нашите плевни, во и дека се појавиле сега и впечатокот е дека се вратени порано, но тоа се само неколку мина, уште не се дојдени сите и така се извадив. Добро. Така да, има и такви моменти. Добро, да, па добро, која има логика и вистина тоа. Да, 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 да. Поздрав до Димитар. Поздрав од мене до колегата. Да. Ја помниш ли својата прва емисија? Со кого беше, како беше, како помина, какви критики? Во однос на магазин, така? Да, да. Да, првата, ја памтам како не, со Гора Цветковски актерот. А, Гора Цветковски, првата емисија. Поздрав, да.
ја снимивме со него, се подготвувавме најдолго, затоа што со таа емисија стартувавме, нели? Да. И пред да стартуваме со емисијата имавме, како што велат, брейнсторминг или нели, многу размена на идеи, тука цела екипа, цел тим позади камери, што бевме да. Продуцент, уредник, дел од нив не работат веќе нели на овој проект, но тогаш бевме најголема екипа пред самиот старт. И тука секој даваше идеи како што, кој да биде прв гостин, како да почнеме, како да им го привлечеме нели, вниманието и на публиката, да бидеме поразлични, да внесеме малку и хумор. Ми велат, ајде ти си од вчерашни новости, малку, да, нека има и малку хумор, пошто те препознаваат по вчерашни и добро. И се договараме да стартуваме така што јас, Горас Цветковски, го најавувам како Перо Антич. Не ли знам, нормално дека е Гора. Личат, само што е понизен. Да, си личат физички, но имаше некоја реклама тој период што беше актуелна. Имаше заедно, што каде што беа заедно. Да. И токму тоа беше шегата дека ги мешат Горас и Перо Антич. Да. И во самата реклама беше таа шега дека тие си личат, дека ги мешаат луѓето кој е кој. Да, да. И ајде решивме да стартуваме со емисијата, каде што, нели, прва емисија, јас најавувам, тука кажувам дека Перо Антич ни е гостин и глумам дека во слушалка како од режија нешто ми кажуваат, а чекајте, извинете. Аха, добро. Горас Цветковски е гостин, извинете, нели? Да го направиме како шега, дека да, ја не сум знала кој е гостин, чека ги смешав Перог, а Горас Цветковски. А за Горас Цветковски и договорен термин на снимање, и договор, мислам, договорено беше дека тој ќе биде гостин, да, смислени да. Прашања, сценарио, да, подготовки, да. Фотографии, значи се и се што спремно за Горас Цветковски, си да знае дека Горас Цветковски е гостин. Но, откако заврши емисијата, имаше такви коментари по социјалните мрежи, 50-50, Зарем не ја сватија шегата? Една половина не ја сватија, една половина ја сватија. Тие што ја сватија, се караа со овие што не ја сватија и ме бранеа мене и проектов, а други што не ја сватија, не направија партал, што би рекли. Те погаѓаат ли тие коментари, например? Како се справуваш? Не, дали ги читаш или... Па тогаш неминовно беше да прочиташ, затоа што нова беше емисијата, сегде се пишуваше по портали, на телевизија кружеше реклама за емисијата, на радио, не знам каде се не кажа, затоа што беше нова емисија во етерот. А дали сега се уште ги читаш? Не. Не мислам, и да дојде до мене, можам да се насмеам или да си речам да. Добро, тоа е тоа, како и да е. Но тогаш едино ми беше криво што не ја разбрале сите шегата. Мене тоа ми беше криво. Не толку колку што мене ме навредува, како леле водителкава врска нема кој гостува, леле колку не знае, леле па има ли мозок, леле како може да не знае кој е гостин. Па да, како може да не знае? Зарем вие мислите дека водител не знае кој му е гостин? Зарем вие мислите дека луѓето не се подготвуваат за емисија, дека не знаат кој гостува, дека не смислуваат прашања, дека не истражуваат за гостинот. Е, тука мене ми беше криво. Викам, леле, толку се трудевме некоја шега да направиме и на крај луѓето да не ја сватат шегата. И нема врска, тука се смеевме после со екипата, со тимот, викаат, ајде па гајле тие, тоа е пак публицитет, да. Пак сме кренале гледаност, да. Пак сме направиле луѓето да зборува, да гледа, да сакаат да видат. Но ете... Дали, например, Јелена, до сега си имала непријатен гости? Некој онака што едва си чекава да заврши емисијата, да кажеш, кај го викнав? Па сега некоја баш непријатна ситуација во однос на... Сега да кажем арогантен, да, во одговори, во, не знам, отсечен, не знам. Па не, се арогантен нешто дрзок, вака не, во принцип... Или нема, да ти оди контра, не? Немало ни многу зошто да бидат, па контра да, во смисла да си каже своје мислење, да не мисли како некои други, да се издвојува, така да. Имало, например, некој што одсечно, како што кажа, одговарале, што одговарале кратко, одсечно, не сакале понатаму да комуницираат толку многу. И ми било криво зашто е тоа така, знаеш, пошто јас сум поставувала многу прашања, па разговарам, па таков, се трудам нели да извлечам, да извлечам зборови од уста што се вели, да, и ми било криво така што проаѓале некои разговори, но не се тоа многу, може да се набројат на прсти. Но да, има гости што не се може би толку разговорни или елоквентни, или пак имаат трема од камери, се случува, иако се јавни личности има некои што едноставно имаат трема и од камери. Така.
Иако е тоа може би чудно за таква професија и чека како ти сега трема од камери да имаш, ама има, има. А има некој нема ни денотни, нема се ни збори, не знам како да те обија, па дошол и... И тоа може би играло улога, да, но кај некој се забележува дали ме денот или не, може и да не ме денот, па пак да зборуваат. Да, да, тоа е професионалност. Да, а кај некој се гледа дека едноставно не им тече толку мислата или разговорот или муабетот, не иде секогаш со секој исто. Тоа е, така. Различни луѓе доаѓаат за интервју. Така е. А ти имам, мислам, ги гледам сите твои, скоро сите твои емисии и можам да кажам дека има и луѓе што не се јавни личности, него ти им даваш буквално можност да се искажат на сите што имат поинтересни професии, што не се секојдневни. Аха, така, да. Ти си една од ретките и вашата емисија што го прави тоа. Па да, не мора, не ни може секој да е подеднакво популарен, подеднакво познат. Мислам, сепак и Македонија не Америка, сега колко да. Може да има, нели, во однос на луѓето, во однос на популацијата, колко може да има јавни личности. Во глобала се јавни личности, но некои се во подем, на почеток. Например, уште не станале познати, но имаат со што да се пофалат, да се покажат, дали е тоа некој талент, некоја професија, дали е тоа уметност, дали е тоа дизайн, дали е тоа музика, почнале да се занимаваат со тоа и ние им нудиме простор да се искажат, дали е тоа прва песна или прв филм снимен, прва представа или прво некој парче облека доколку е дизајнер или прва изложба. Многу од нив имале прво интервју во животот кај нас. Прво такво тебе појавување кај нас и се радувам дека тоа би им отворило врати и за понатаму да ете бидат застапени во медиумскиот простор, затоа што пак многу гости што доаѓаат знаат да кажат дека не се доволно застапени во медиумскиот простор, знаат да се пожалат и барат, ајде, луѓе, викајте не, дај да нема повеќе, и јавно си кажуваат. Зошто телевизиите... Не ни срамота тоа. Зошто да, медиумите точно. Не викаат почесто, зошто не сме застапени, и убаво е кога, ете, има простор и можеш да докажеш дека има се уште простор каде што може да се појават и може да се докажат. Значи, не се сите затворени за интервјуа и за комуникација со нив. Туку дека постои отворен простор. Си имал, например, некој гостин што те одбил не за не можам утре, зарутре, болен сум, него е едноставно да не сака да дојде, да каже, не сакам да... Да, да, но јас пак и речам по-добро да каже да одби отколку така да те остави во недоумица или во неизвестност да не знаеш. Значи, повеќе би ги почитувала тие што веднаш ќе ме одбијат, отколку да ми рече ќе дојдам, па да ме извиси како што зборувавме предходно во 5 за 12, да. Или да ми рече не можам да дојдам од некои причини кои што реално не се за оправдување. Знаеш, друго ако некој ти извиси, не дай Боже, некој може да се разболи. Се бива, смрт, не дай Боже. Така е и таков случај. Се се случува, луѓе сме на крај, од деното не сме роботи. Да. Проблемот само со емисијава е за такви ситуации што е во живо и што мораш одма да најдеш гости. Ние не се снимаме, па да речеш, ајде, ако не снимам денес, ке снимам утро, ако не снимам во 5, ке снимам во 10. Не, туку мораш во живо во 10, наутро да имаш гости. Тоа е единствено проблем со такви што ни откажуваат, а да, имало што одбиваат од икс причини. Некои одбиваат затоа што, да речеме, немаат ништо ново да понудат на публиката, чекаат да се појави некое ново нивно парче. Дали е тоа музичко или филмско или што и да е, тоа за да... Тоа некако разбирливо. Да. Некој да речеме си има можеби некои приватни проблеми или како што велиш ти болест и тоа се случува некој да биде и болен или да не му е денот или да му е некоја лоша ситуација во животот, нешто едноставно период. Секој од нас има лоши периоди, тука не можеш ти да замериш на тие луѓе, ниту имаш право да му кажеш. Политика да ве одбие некој? Поради, политичар? Не, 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 само да кажам, аха, поради политиката на телевизијата, така, ја таму не идам, например, ја у Сите не идам. Па, бидејќи политичари сме викале, затоа се сетив на политичар. Мислам дека имало и такви ситуации, да каже, не се појавам јас на телевизија, или не одам јас таму, или не знам, јас сум политички на оваа страна, на онаа страна, има и такви... Глупаво е тоа. Да, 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 има и такви ситуации што...
не знам, сами себе си стават етикета, се обојуваат со некоја боја или политичка партија, што нема врска. Ние кога зборуваме во емисија, воопшто не зборуваме и со политичарите кога ги каниме, не зборуваме за политика. Туку ни доаѓаат политичарите и зборуваме за другата нивна страна, за карактерот, за приватниот живот, за семејниот живот, за хобија, интереси. Да. Воопшто ние не сме политичка емисија, за да тие се плашат да дојдат кај нас. Но да, имало секакви ситуации, имало и ситуација да се договориме со гостинот, се доаѓа и јас му се јавам да го потсетам, да. Чисто ете за секој случај, може да се случило нешто во меѓувреме, само да го потсетам, а веќе оди најава, оди промо на телевизија дека тој и тој гостин ќе биде и тој ми вели, ау, па не можам, ја заборев, ќе ми дојдат мајстори, електрика, нешто ЕВН да ми места дома, нема да можам да дојам во емисија. Мајстори. Како господине, ние се договоривме и се мислам на крајот од денот, мајстори може и друг ден да ти дојдат, нели? А вака од денес за утре јас како да најдам гостин туку така, на брзина, мислам непланирано, а веќе промо најавата оди во етер. Ама едноставно со тие луѓе нема компромис, нема разбирачка, си го гледаат својот интерес. Е, тоа са некои моменти што може би да, ме ставиле во непријатна ситуација и сум научила дека во оваа професија е се возможно и дека треба се да очекувам и да не се изненадувам веќе, да не се разочарувам од луѓето. Затоа што не се сите исти, не се сите доволно одговорни, совестни, професионални. Ти можеш тоа да го очекуваш, но после, ако очекуваш од некој што не треба, ќе се разочараш, за да не се доведеш до разочарување, подобро да не очекуваш не. Од секого да е таков, како што си ти. Од другата страна на реката би кажал, да. На една наша позната пејачка, која сега водителка, мислам беше сега, дали се уште не знам, мајстори на една телевизија, мајстори се јави во живо од својата емисија, за да ја запрашаат дали би ја почкали, шо беа, не знам, што да прават дома. И тоа беше еден интересен разговор во живо. Па да, затоа не може тоа се исече, тоа е. Да, да, и тоа беше една смеја, една пародија, така да. Да. Има и тоа. Па да, кога е во живо, особено кога се јавуваат гледачи, во нашиот дел нема јавување на гледачи, има во другиот дел магазин Здравје. Зато мајстори не може да се јават. Не може да се јават, да, може би и по-добро. Да, по-добро. А во магазин Здравје се јавуваат, но во смисла да го прашаат нешто гостинот, бидејќи таму се, главно во магазин Здравје, нели, доктори, медицински лица, да. Сестри. Медицински персонал. Персонал, да, болничари кои што одговарат на прашања од граѓаните, од пациенти, тоа е веќе друго. За друга намена се јавуваат таму гледачите. Да, да, да. Во другиот дел од емисијата. Мене ми е Јелена многу криво што сепак разговор траеше, мислам траеше долго, јас сум среќен, но мора да заврши. Така да се надевам. Знам како е да си во ограничен формат. Се надевам дека ќе ни дојдеш повторно, дека ти беше фино, дека се чувствуваше како дома. Така е, со задоволство и навистина се чувствував како направи, дома. Направи, мислам, дека еден отворен муабет те запозна нашите гледачи во едно поинакво светло тоа што си ти на телевизија. И фала ти многу. Ти благодарам и тебе, па те чекаме и кај нас на гости следен пат, да дојдеш ти со уште некој животинче твое во студиот. Ќе одбереме кое. Ќе одбереме. Ти благодарам уште еднаш, ми беше навистина чест и задоволство и поздрав до сите нешто те гледат и те следат на социјалните мрежи. Фала ти. А на вас, драги мои, ви благодарам што бевте со нас и се надевам дека ви се допадна ова видео. Доколку ви се допадна, стиснете лайк, шернете го, споделете го и стиснете нормално subscribe. Се гледаме.